кои нивните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви надостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Македонија Аргета лансираше една нова кампања во која ве предизвикува да размислите што она без која вашите секојдневни моменти би биле подобри. Веќе почнаа да се редат, јас би рекла, записи на вебсајтот argeta.com. Еве ќе прочитам неколку записи кои што мислам дека се доста интересни. Миодрак напишал дека неговото секојдневие би било подобро без намуртени фаци. Јас не можам да не се согласам на вистина со него. Мислам дека луѓето кои што ги среќаваме надвор, кога одиме на работа или кога одиме на прошетка, можат и тоа како нели да влијат на нашето секојдневие, односно на нашето расположение. Насмевките се заразни, јас мислам затоа смеите се секој ден и уживете во вашиот живот. Маја напишала дека незините секојдневни моменти би биле подобри без алергијата на полен. На вистина, порано пролета беше нели време кога ете сите сакавме да го поминуваме времето надвор, нормално во природа и да му се насладуваме на пролетното сонце, но ете за жал денес се повеќе тоа не можеме, сме подложени односно на алергии, тоа може на вистина да не го расипе уживањето во пролета, исто така уживањето во убавото сонце. Јас би рекла, гласајте за најинтересните одговори и не забравите да ги оставате вашите записи на argeta.com и рековме дека најкреативните ќе се освојат на вистина вредна награда од 50.000 динари. 50.000 динари со кои што ќе може да го направите вашето секојдневие да биде на вистина подобра. Вештачки адитиви, без глутен, без грижи, едноставно Аргета. А како ти најмногу ја сакаш? Се враќаме во студиото со уште креативни записи кои што ги оставате напишано на argeta.com. Нашите слушатели споделуваат без што нивните секојдневни моменти би биле подобри. Го имаме Ристе кој што пишува дека неговото секојдневие би било подобро без алармот на сабајле. Јас, Ристе, мора да кажам дека навистина те разбирам. Јас не го сакам алармот кој што нили ми го скратува сонот, но затоа секогаш постои она опцијата снус која што ќе може нели да ја притиснете, но некогаш знам и да претерам, па ете и затоа задоснувам често на работа. Гордана пишува дека незиното секојдневие би било подобро без цигари, а Александра би сакала да нема гладување и веднаш го нуди своето решение, а тоа е Аргета. И нормално надополнува вели едноставно најдобра. Јас се согласувам исто така со Александра, нема подобра паштета Аргета. Не забравајте наградниот натпревар дека се уште трае, не ја пропуштајте можноста да го оставите вашиот запис или вашиот коментар на вебсајтот, рековме argeta.com, без што вашите секојдневни моменти би биле подобри да се освоите на вистина вредна награда од 50.000 динари, која што мислам дека ќе ви помогне нели вашите секојдневни моменти или вашите секојдневија да го направат подобра. Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви надостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Од вестите од шоу бизнисот, еве една доста интересна листа на славни личности кои што се откажале од ништо за да си го направат својот живот, односно нивното секојдневие да биде подобро. На пример, актерот Роберт Дауни Џуниор по 20 години пиење алкохол во 2001 година сепак одлучил да ја остави чашката и да води поздрав живот, случајно или не, ете, во исто време неговата кариера почнува да оди сепак во нагорна линија и денес може да кажеме дека е еден од најплатените актери во Холивуд со главни улоги како што се неговите филмови Iron Man, Avengers и многу други. Инако актерката Гвинет Палтроу, која што денес е позната како амбасадор на доброто здравје, всушност била еден страшен пушач во незините тинеџерски денови. Замислете, пушала и дури по 2 кутии на ден цигари. Актерката конечно и се откажала от ова навика кога останала бремена со својата
прва кирка. И за крај еден пример кој што мислам дека ете, ги растажи сите оние љубители на филмот, актерот Даниел Дей-Луис, сигурно го знаете, кој што е еден од најдобрите актери исто така во Холивуд, има освоено дури три Оскари за најдобра улога. Минатата година објави дека се откажува од својата професионална филмска актерска кариера. Тој рече дека последниот филм ќе му биде Phantom Thread, кој што и го погледнавме токму во овој филм. Ете, јас би рекла и дека секој има различно решение како да го направи своето секојдневие да биде подобро. Какво решение имате вие? Ги очекуваме вашите одговори на argeta@best.com и освоите награда, рековме, во вредност од неверојатни 50.000 денари, која што ќе ви помогне и да стигнете до вашите подобри секојдневни моменти. Ви оставајте ги вашите коментари заедно со мене, заедно со DJ Пена и Пери. Се слушате повторно утре на едно од нашите 32 радиофреквенции на канал 77. Македонија овде некаде дојде крајот на нашето дружење. Ве поздравувам уште еднаш од Штипското студио. Веднаш помена мојата колешка ќе ве забавува, тоа е Емилија од Скопското студио. За крај потсетуваме дека главниот одговорен уредник ни е Весна Крстева, водител ви бев јас во изминативе 3 часа, Симона Трнинкова, процент кој што и ова утро ве релаксираше со навистина прекрасна музика ви беше Владко Пине Кралев, и овде е нашиот друг колега, да не го забравиме, Зоран Перивистовски. За крај потсетуваме дека главна продукција канал 77. Дом, рековме дека Весна Крстева ни е главен уредник, а денешната дата ни е 10 мај 2018 година. Ве поздравувам уште еднаш, Македонија, се слушаме утре во стандартно време од 7 до 10. Чао, чао!